Во основните јавни обвинителства и на електронската адреса избори@jorm.mk, на која граѓаните можеа да пријават сомнение за сторено кривично дело поврзано со изборите и гласањето, пристигнаа вкупно 24 известувања за настани случени во текот на изборниот процес, вклучително и денеска во текот на гласањето. Во голем дел од известувањата не се утврдени елементи за сторени кривични дела за кои гонењето се презема по службена должност и кои се предвидени во глава 16 од Кривичниот законик на Република Северна Македонија. За останатите известувања, јавните обвинители превземаат дејствија за предистражна постапка за да се утврди постоењето на кривичното дело и на сторителот на истото. Имено, од вкупно 24 известувања, три се однесуваат на настани во различни изборни места и градови, каде лицата кои го оствариле своето право на глас ги сликале гласачките ливчиња. Овие известувања се примени во обвинителствата, но истите се прекршоци согласно член 190 став 2 од Изборниот законик и за постапката по нив се надлежни други органи.